Сега се наоѓаме во населбата Саадкула, каде што се уредува паркова површина. Самиот парк е обезбеден преку прегранична соработка со Република Грција, или акронимот ВАЙНАП, за обезбедување на винскиот и локалниот туризам во општина Неготино. Целиот проект е некаде 11 милиона денари, од които уредувањето е 6 милиона денари, а останатите ќе бидат употребени преку разни проекти за издржливи вработувања за промоција на локалниот вински туризам во општина Неготино. Исто така, преку овој проект ќе обезбедиме и дополнителни три вработувања кои што ќе бидат и во јавниот и во приватниот сектор, така да се надеваме дека ќе биде една добра работа за самите граѓани на општина Неготино. Така.